Територијалната противпожарна единица на Кочани на 20 мај го одбележа денот на пожарникарите. На пригодна свеченост која се одржа во дворот на пожарникарите, на присутните пожарникари и гости им се обрати секретарот на општина Кочани Петар Апостолов. На приемот присуствуваше и председавачот на Советот на општина Кочани Јордан Димитров. Периодот од 20 мај 2016 до 20 мај 2017 година ние како територијална противпожарна единица имаме регистрирано 293 интервенции. Тоа значи имаме еден вид на зголемување на бројот на интервенции што ги имаме регистрирано на годишно ниво, а предничат пред се бројот на интервенциите на отворен простор, односно пожарување на сува трева, сува вегетација и на стрништа. Исто така, во текот на зимскиот период имаме зголемување на бројот на запалени очаци, што секако резултира во однос на бројот на интервенции на што ги регистрираме. Територијалната противпожарна единица исто така во овој период, помеѓу двете празнувања, направи одредена обука, односно направи обука на дел од вработените во противпожарната единица. Тоа значи во периодот од 15 до 19 мај оваа година, значи во изминатиот период, односно во изминатата недела, 4 представника од територијалната противпожарна единица учествуваа во обука во Скопје во противпожарна бригада во однос на спасување во ургентни ситуации од медицински аспект. Истата оваа обука е реализирана од страна на невладина организација Линка Акрос од Скопје во соработка со Дирекција за заштита и спасување на Република Македонија. Присуството на повеќе пожарникари кои сега се во пензија е потврда на заедништвото и меѓусебното почитување кое е мощни битен фактор за успешно действување на противпожарната единица која во својата работа често се соочува со сложени и опасни предизвици. И на кои гостите и пожарникарите има заедничка порака и во наредниот период меѓу двата празника да имаат што помалку работа на гасење пожари и интервенции при други непогоди кога на населението му е потребна помош.